Дојде време за нашиот прв гостин во студио. Стандардно во петок од клиничката болница Аџи-Бадем Систина пристигнува доктор, специјалист по физикална медицина и рехабилитација Аница Хаџипетрушева, со која што Ирина ќе зборува на многу интересна тема, а станува збор за високоинтензивен ласер во физикалната терапија, кој што ласер, претпоставувам, делува на отоците, нешто што го имаме посебно во овој топол период. Меѓутоа и за многу повеќе. Повелете и добро дојдовте. Добро утро, добро дојдов. Благодарам, Оливера, за убавата најава. Добро утро. Докторка, ќе зборуваме, темата ќе ни биде високо интензивен ласер во физикалната терапија, кој што помага за болка во телото. Секој од нас почувствувал болка во одредени делови од телото. И кога сме во ситуација да не знаеме што понатаму да правиме, сепак има решение, има спас, а тоа е високоинтензивниот ласер, кој што се користи сега во физикалната терапија. Ова е најсовремена метода која што ја има во клиничката болница Аџи-Бадем Систина. За почеток, еве да ги информираме гледачите, да ни кажете што представува овој високоинтензивен ласер и кои се неговите придобивки и најмногу за што се употребува. Ласерската терапија во физикалната терапија не е нова, значи таа постои долги години наназад, меѓутоа високоинтензивниот ласер представува една од најновите технологии во ласерската терапија и воопшто во физикалната медицина, кое што има многу подлабинско, многу пошироко дејство на делување и многу побрз и поголем ефект врз самиот организам. Високоинтензивниот ласер најмногу се користи во однос на како третман на болка и во однос на мекоткивни повреди. Има интензивно фотобиостимулирачко дејство врз самата клетка, со што ги подобрува сите метаболички процеси и енергетски процеси на клетката, го забрзува и подобрува циркулаторниот процес на околуклеточниот простор и на тој начин влијае врз намалувањето на болката од една страна, зависно од фреквенцијата која што ја користиме, и времетраењето, и влијае врз регенерацијата и репарацијата на меките ткива, односно влијае врз подобрување на враќање на повторната функција на меките ткива, меѓутоа и врз намалување на воспалителните процеси. Овој ласер, ако поранешните ласери кои ги користевме беа некаде со фреквенција од 4 до 8 вати и некаде од околу 980 нанометри, овој представува ласер кој што е со фреквенција со јачина, од 30 вати, посебно опремен со своја скенирачка глава, односно роботска рака, која што ја викаат интелигентна или паметна рака, заради тоа што на тој начин може да го искенира подрачјето и при тоа да делува точно само на местата, односно фокусите каде што е најинтензивна болката или најголема промената на ткивото и да влијае врз тоа ткиво, а при тоа ја зголемува безбедноста на пациентот заради длабинското дејство што го има, се подобрува безбедноста на пациентот заради тоа што цело време може и да ја мери температурата и да ни најавува колкав е степенот на загревање на ткивото, односно подобрување на циркулацијата и да ги имаме оние безбедносни мерки за пациентот на едно покренати на едно повисоко ниво. Сега, за колку време, докторка, може да се почувствуваат придобивките? Колку третмана? Сега претпоставам зависи нели за што е. Да. Меѓутоа, после колку третмана обично се чувствуваат пациентите подобри, веќе дека оди кон подобра? Во поранешните методи требаше да имаме некаде 10, 12, 15 третмани, за да по просек беа некаде 10 на третмани, за да кажеме дека пациентот ќе се чувствува подобро и тие траеа временски повеќе. Со високоинтензивниот ласер време траењето на самиот третман се скратува. Колку е? Зависно од регијата и зависно од за тоа за што го користиме, некаде од 3 до 15 на минути. Не е многу временски. Не е многу долго временски. Можеме да го комбинираме и со други процедури во физикалната медицина за да ја забрзаме и подобриме состојбата на пациентот и се користат некаде во просек 6 до 8
третмани. Што веќе после вториот, третиот третман пациентот чувствува значително подобрување, што значи не е само заради подлабинското дејство и поновата технологија, меѓутоа многу побрзо и во пократок временски период го добиваме ефектот од самиот третман. Одлично, ова се навистина одлични вести за сите оние. Секој од нас има болка на одреден дел од телото. Она што сакам да го искористиме вашето гостување е да ја представиме и хидротраката. За ова сте единствени на Балканот, клиничката болница Аџи-Бадем Систина. За што се користи хидротраката? Самата хидротерапија има позитивно дејство заради тоа што изведувањето на вежбите во вода го леснуваат движењето, го намалуваат притисокот, се подобрува еластицитетот на меките ткива и сето она што треба да го направи, се подобрува, намалува отокот и се подобрува циркулација, сето она што треба да го направиме во вода е многу полесно отколку на суво. Подводната трака е апарат, односно третман кој што се употребува, прво е многу погоден заради тоа што пациентот е сам во траката, индивидуално се користи, хигиенските и безбедносните мерки се на највисоко ниво од една страна, од друга страна со инструкции на физиотерапевтот ги изведува вежбите во вода, меѓутоа и баш самиот збор подводна трака, движењето под вода го олеснува со тоа што се користи за постоперативни состојби на лумбален рбет, колкови, колена, скочни зглобови, сите тегоби што се случуваат во однос не само постоперативни, меѓутоа и болки, тегоби за сите состојби што се случуваат на долните екстремитети. Не можеме да кажеме дека може да се користи само во патолошки состојби, односно само како процес на рехабилитација. Во светски рамки таа многу често се користи и пред воведување во оние тренажни процеси кај професионалните спортисти. Они во летниот период имаат еден период на пауза, за повторно да се вратат на физичките активности во полнек. Убаво е за да го намалат стресот врз зглобните структури, сите полни физички активности како што се трчање и слично да почнат да се изведуваат на хидротрака, па потоа да почнат да се изведуваат во надворешна средина на слов. Ете така, убаво објаснето. Да ги споменеме сега и сите оние пакети кои што ги нуди овој летен период клиничката болница Аџи-Бадем Систина, кога станува збор за болки во телото. Покрај тоа имаме и има некоја промотивна цена се и пакетите во однос на хидротраката. Значи ова сега што зборувавме. Ова сега што зборувавме, меѓутоа има нови пакети кои што се однесуваат на она што сите немачи, особено од женскиот пол, тоа се отоците на нозете. Не зборуваме за отоци на нозе кои што се потекло од циркулаторниот систем, дали се венски стази, лимфни стази, значи зборуваме за идиопатски лимфедеми и на крајот на крштата отоци кои што особено жените во перименопауза и менопауза ги имаат на долните екстремитети како ортостатски и кога ќе го исклучиме тоа, патолошката состојба, се насочуваме кон не само естетскиот, туку и полесниот функционален дел кај жените. Тоа се пакетите во однос на користење на високите ударни бранови, односно шоквейв терапијата во комбинација со апаратната лимфна дренажа, која што многу ја подобрува и ја олеснува состојбата, го олеснува движењето, се намалува чувството на тежина и тегови на нозете, се подобрува мобилноста и на крајот на кристата некако кога ќе се подобри мобилност, односно подвижноста, добиваме и повеќе елан дека физички можеме да бидеме малце поактивни. Дека можеме да се вратиме на обврските секојдневни и на вежбањето воопшто. Ја споменавте лимфоедемата. Тоа е сега она што се случува во овој летен период, нели? Отоци на долните екстремитети на нозете. Каде се јавуваат најчесто овие отоци? Лимфоедемата може да биде и патолошки, и идиопатска. Зборуваме за идиопатска која што нема некој точно потекло, меѓутоа заради топлото, најчесто се случува во летните периоди заради високите температури, поспората циркулација, проширените крвни садови и некако многу повеќе се изразува во тој период. Најчесто е околу скучните зглобови, на подколениците, околу колината, како чувство на напнатост, на стегнатост, на тежина. И сигурно се гледа, визуелно се гледа, меѓутоа самиот збор кога ќе ви каже пациентката дека чувства како тегови и
ќе се тешки нозети, како тегови да има на нозете, и кога ќе се видат оние кровнести утоци околу скучните зглобови, тоа не упатува на тие такви лимфоедеми, кои што спасот е прво да се намалат, да се улеснат, затоа што тие знаат да бидат и малку потврди, поболни и понепријатни, да се намалат со овој тип на третман, значи со ударните бранови и лимфната дренажа, и потоа да се воведе во нормален, односно редовен тренижен процес, за да се активира целосно циркулацијата и да се подпомогне со активноста на мускулатурата, за да се спречи понатаму повторно појавување на тие. Тоа сакав да прашам, дали овие лимфоедеми се повторливи? Еве да кажеме, се доаѓа на третман, велите дека тоа ќе се среди по употреба на овие кои што ги имате овие нови пакети, односно промотивни пакети, што понатаму, дали се повторуваат? Лимфедемот знае да биде хронична состојба и заради тоа не е само еднократна употреба на третманот и потоа нели се завршило и како однесено со рака. Не, тоа е повеќе зависи понатаму од начинот на однесување на самиот пациент, заради тоа што потребно е да се придржува кон советите на одредени раздвижувања, на одредени временски периоди, поставување, припатување на компресивни чорапи, изведување на одредени вежби со кои што постојано ќе имаме активна напречно пругасна, односно скелетната мускулатура, особено на долните екстремитети, за да ни помогне во подобрување на циркулација и спречување на развој на тие лимфедеми. Обично ние народски знаеме да си кажеме, оттечени ми се нозете, најмногу од стоење или можеби од седење кога ги држиме надоле и велиме да бидат подигнати. Дали тоа важи за лимфоедемот? Да, секако дека важи, меѓутоа повторно е тоа статичка состојба. Тоа е пасивно отливање на отокот. Потребно е да се има и континуирана активност за да тоа се спречи повторно да се. Толку сме со разговорот, тука сме при крај. Мислам дека дадовме корисни совети за нашите гледачи околу отоците, околу болките во телото, не само на нозете, туку целото тело. Има спас, значи тоа е високо интензивниот ласер кој што ги има во клиничката болница Аџи Бадем Систина, доктор Аница Хаџи Петрушев.